Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов оствари работна средба со делегација од општина Жалец, Република Словенија, предводена од градоначалникот Јанко Кос и директорот на Развојната агенција Стојан Папротник. На средбата присуствуваше и Трајче Здравков, директор на Центарот за развој на Источноплански регион. На состанокот се разменија позитивни искуства од спроведувањето на развојни програми во двете држави, како и идеи и иницијативи за продлабочување на идната соработка помеѓу општините Штип и Жалец. Ваквите средби претставуваат значаен чекор кон унапредување на билатералните односи и отворање нови можности за економски развој, преку кои директни бенефити ќе имаат граѓаните на општина Штип. Општина Штип останува отворена за градење партнерства и размени на добри практики со европски општини со цел создавање подобра иднина за сите, велат од општината.